Финансиран од шведската агенција Квина Тил Квина, проектот на престиж родови димензии во воспитно-образовниот процес денеска имаше завршница со публикација. Неколку години организацијата работи на родовите димензии во образованието и работи со разни целни групи. Прво беа наставниците, професорите и учениците од средните и основните училишта. Оваа година ние се фокусиравме на воспитувачите од предучилишните установи и на учениците од основните училишта. Значи, воспитувачите од предучилишните установи направија родова анализа на воспитно-образовната програма која што се реализира во предучилишните установи и дадоа своји препораки и насоки за подобрување на истата. Наше во поднебје се уште не е родово сензибилизирано. Пред анализите кои што се направени во овие неколку години, можеме да кажеме дека образованието не е родово сензибилизирано во однос на учебниците кои што се употребуваат, во однос на содржините кои што се изучуваат. Следната цел на престиж е родова сензибилност на национално ниво преку продолбочување на соработката со Бирото за образование и Министерството за образование и наука за поголемо внимание и родова застапеност при изработката на учебниците за идните генерации.